На чекор до целосно отфрлање на стратегијата за изградба на регионална депонија во Дебрца, се понизвесно е каде до 2020 година според акцискиот план ќе се смести сметот од дивата депонија во Струга, но и неголемата во Буково. Струшките советници се настава дека властите немаат капацитет да го решат тој проблем и велат отпатната алокација ќе гледаме за жал уште долги години. Скептици сме во врска со депонијата, бидејќи депонијата е донесена тука од страна на овој градоначалник во наредните мандати, значи претходните мандати уствари, и немат капацитет да се дислоцират, значи немат идеја, немат и капацитет, немат ни можност. Нема шанси, бидејќи се рачунат на регионална депонија, што и та нема шанси да се во брзо време да се напред регионална депонија. Знаеме ние дека ниту владата ќе изгради регионална депонија, ниту пак општината ќе ја дислоцира таа депонија. Овие проблеми ќе останат за решавање за наредниот градоначалник и за наредната влада на Република Македонија. Депонијата во Струга изминативе две години е на статус кво. Сметот не се пали, но на истата локација и понатаму се врши дотур. Иако се изгради претоварна станица, таа не профункционира и три години после најавата дека депонијата ќе биде целосно затворена. Сега апсолутно нејасно како нешто што не се направило за три години ќе успее да се санкционира за една. Од општината не даваат никаква информација, а од комуналното предпријатие велат во моментов најважно е што тие имаат контрола врз депонијата. Можам да ви се пофалам и сега да тргнеме таму да појдеме, дека ќе приметите дека нема депонија. Има само едно брдо големо кое што е на дневна база покриено со тампон, со земја, со шљунак, така да не се чувствува нити миризба, нити веја. Пристапниот пат е добро сервисиран. Сметот и дивите депонии во Охридско-Струшкиот регион се една од поголемите забелешки на УНЕСКО, кој покрај рушење на дивоградбите и зачувување на природно-културното наследство, бара трајни решенија и за него. Препораката изградба на регионална депонија според сите еколошки стандарди, во која ќе се складира отпадот од целиот регион. Предлогот на институциите беше таа да биде во селото Годивје Дебрца, што најде на отпор од жителите и градоначалникот Зоран Ногачевски, кој пред неколку дена информираше дека институциите ја прифатиле жалбата и предметот е ставен на повторно разгледување од причина што стратегијата од почеток до крај била донесена во крајно нетранспарентна постапка.